Размена на најдобри практики од Европската Унија во следење на антикоруптивни мерки на локално ниво е проект кој Здружението Green Power ќе го спроведува во неколку општини во Вардарскиот регион. Станува збор за проект чиј главна цел е промовирање и поттикнување на практиките за антикорупција и добро владеење на локално ниво, што ќе обезбеди одржлива средина за социјален, економски и еколошки развој. За спроведување на овој проект ќе бидат вклучени тројца истражувачи, а истиот ќе се реализира преку истражување на три алатки. Мониторирање, односно следење на веб порталите на самите општини, значи ќе имаме за задача онака да си изгугламе на сите овие општини, да ги отвориме нивните страници. Ние забележавме дека некои од нив и немаат активни страници, што ќе биде многу голем минус за нив. Доколку имаат, на кој начин се истакнати сите важни документи и информации. Понатаму друга алатка е работа на терен. Оваа теренска работа ќе биде буквално од самиот влез во општината, каков впечаток ќе имаме онака субјективно, индивидуално, меѓутоа треба да бидеме прилично објективни, нели? Да не влечеме кон една или кон друга општина, да видиме дали, за почеток, дали имаат огласна табла, што е многу логично, кои документи се закачени на таа огласна табла. И третата алатка за истражување ќе ни биде како администрацијата работи со странките, на кој начин се одвива оној директен контакт на странка и вработен и дали можеби некој ќе забележи некакво коруптивно однесување од нивна страна. Инспирација за спроведување на проектот е хрватското искуство за зајакнување на граѓанското општество. Членовите на Здружението Green Power неодамна беа во посета на Хрватска, каде имаа можност да ги погледнат резултатите од истражувањето од овој проект. Велат дека со имплементација на истиот би се придонело во намалување на корупцијата на локално ниво и би се зајакнало граѓанското општество. Целта на проектот е да се мотивираат локалните самоуправи, градоначалниците, администрацијата, да бидат поблиски до граѓаните, уште поблиски, оние кои што сметаат дека се блиски, да бидат уште поблиски, а оние кои што немаат мислење за себе какви се и колку се добри, веројатно овој проект ќе ги потсети дека секогаш може да се биде подобар и поентата ќе биде тоа. Ниту да се казнува, ниту да се врши репресија или ниту пак да се деградира нечија работа, напротив, да се стимулира и да им се даде вистинскиот пат и начин како да бидат поотворени кон граѓаните. И што е основа за добро владеење. Инаку проектниот конзорциум се состои од осум граѓански здруженија, од кои секое претставува и работи во еден од планските региони. Размена на најдобри практики од Европската Унија во следење на антикоруптивните мерки на локално ниво е проект на Центарот за истражување и креирање на политики, а е финансиран од Европската Унија. Истражувањата за истиот ќе траат 18 месеци или од 20 декември 2013 па се до 20 јуни 2015 година.